Порше при крајот на ланската година ја представи четвртата генерација на Кајен како целосно електричен модел, но ја задржа во производство и претходната. Иако стара, таа сепак е избор на солиден број купувачи на кои звукот на V6 и V8 моторите им е поважен од бенефициите на електриката. Затоа и уште тогаш започнаа да се шират гласини дека Порше нема целосно да се откаже од бензинскиот Кајен, кои сега започнаа да се конкретизираат. Имено, нова еволуција на овој модел веќе е испланирана за 2028-та, и тоа како длабоко унапредена верзија на постоечката генерација представена уште во 2017-та. Тој секако би имал модернизиран изглед, напредни технологии и осовремени мотори кои заради задоволување на еколошките норми ќе бидат посериозно хибридизирани. Иако помалку веројатна, постои можност идните бензински модели на Кајен да ја користат платформата на новиот Q7, чија трета генерација се очекува наскоро.